се снима. Оу! Не, не, не. Супер почеток. Не. Окей, кебе. Тодор? Да. Прави звуци. Здраво. Здраво, здраво. Како сме? Много добро и како што гледаш, јас имам подкаст во мојата соба. Да, баш дивно. Много ми е драго што дојде, јас многу сакав ти да дојдеш, затоа што стварно мислам дека имаме еден супер разговор што може да се направиме. И yes. Уна, што сум највозбуден ке го зборуваме на самиот почеток. Aha. Ама, при тоа, дички, тикви, сореви и мед. Ова е Тодор. Здраво, јас сум Тодор. Тодор е многу, многу интересен лик, а многу талентиран актер. А тоа таму е Хуго, мојто куче. И Тодор, јас како некој кој што работел со него и како некој кој што во многу скоро време го гледал последното нешто што го има работено, јас имам забележено многу голем напредок кај него. И ама и го има задржано и тоа што баш го прави интересен како човек. И тоа е многу супер. И денеска е тука да зборува сите негови нови проекти и представи и студии. Така е. И ева го! Ева сум, дојдов. Тодор прв пат го запознав кога дојде на нашиот кастинг, што го правевме за серијата наша Бушави, што тогаш беше Тремор. Тремор. И... Кога беше? 2018? 2000... Беше... Така нешто, мислам. Во 2019. 2019 беше? Mm-hmm. И ти дојде на нашиот кастинг и што да. Се секаваш от тоа? Вага, значи првиот кастинг, не знам, дали беше прво кај во станот или беше во паблик рум, не ми текнува, дека имаше два се секава. Имаше два, ти дојде на тој што го правевме во станот кај Марија дома. Аха, девојките кој што работеше како креатор на серијата. Аха, да, да, да. Е па, многу добро се секавам на тој ден, не знам зошто, како обично... Не се секава. Не, обично некако немам некој впечаток, ама кога сватив дека се работи коз... Кога свати дека се работи за серија што ја прават луѓе моја возраст, автоматски некако по-лабава атмосфера ми беше, некако и по-лесно ми беше да се опуштам и на кастингот и со цело друштво што го запознав таму на во станочо беа. Mm-hmm. И знаев некој од дечките и така ми беше многу лесно да се уклопам и кога шо влегов во станот, видов многу познати... Познати дечки што ми се што ги знам вака. Кога влегов во станот, одма... видов многу познати луѓе, знаеш, Бред Пит. Да, Бред Пит. Сите луѓе. ДиКаприо, знаеш. Да. И викам лаво, знаеш, ова ќе биде лаво. Не, ама видов некои дечки да што ги знам и одма некога повише се опуштив и почнавме нели муабети ова, она, не знаев што ќе биде точно проектот. Ама добро, мислам дека влегов многу наншалантно у сето тоа и после, нели, ме викнавте горе, снимевме со камера, беа поише души горе, ко 4 души бевте горе, ја не знаев кај ми е гладат овака, дојам, и цел стан беше полн со 300 луѓе, знаеш, имаше многу деца и шо ги знам и шо не ги знам, ама да, и добро, не размислив нешто многу за тоа и си поедов на ке дома и после, не знам како, Ало, вака и вака работава. Ајде да снимаме Тремор. Серијичка. Да, од тоа што јас се сеќавам, јас мислам дека се осети тоа дека ти беше многу опуштен. И супер што сме успеале некако тоа да го направиме. Мада, оно што јас се сеќавам, мене тоа беше првиот таков голем кастинг што сме го направиле. Да, и баш затоа што го правевме кај некој дома, јас на крај памет не очекував да се појават толку многу луѓе. Да. А станот беше стварно многу полн. Да, кога беше многу луѓе тоа колку луѓе тоа. Да. Страшно на тераса една што беше, не знам, 2x2 имаше околу 8 души. Да. Се сеќавам, значи вака компактно се. Да, и беше како супер почеток на сите работи што ги правиме, зашто нас ни треба многу луѓе за да можеме да снимаме нашата серија. И ствари,
на таму некаде почна сето тоа. И тој проект траеше. Траеше многу долго време, се трансформираше од Тремор, премина во генерација Бушеви, па потоа добивме и некои минимални средства за да го правиме тоа што го правиме. И тие луѓе што ги избравме на тој кастинг во станот, ама и на кастингот што беше потоа што го правевме во Public Room, тие остана во проектот до крај. И ти си еден од тие луѓе. И мене многу ми е интересно тоа, зашто беше многу напорен, тежок, а и не, мислам, тој проект не ти гарантира ништо, дека ти ги имаш некакви резултати после тоа. И ти остана во проектот и работеше 4 години. Да. Зошто? Имам много добро прашање. Не знам, не сум го размислил много, ама мислам дека конкретно во тој период, дека бев трета или втора година на средна, немав други проекти. И ова ми беше единственото нешто што ќе ме држи уште актерски жив. Дека едино нешто одев на драмска секција и да, вадевме представи од време на време, ама беше интересно и со камера некои ствари што не се театарски поврзани да ги правам. И мислам дека тоа беше мотивацијата. Едино дека не ми беа битни пари у моментот, ми беше битно да идам, да пробам да направам нешто од ништо и да го правам тоа што го сакам, некако. Да, и нормално учам по пат со вас. Сватив дека вие сте дечки исто така млади ко мене, исто така барате некој начин да, знаеш, вашиот уметнички влог да си го дадете што сакате. И многу ми беше убава атмосферата, знаеш, за работа, за сето тоа. Тоа ми е многу драго што така ти било. И јас мислам дека ми беше баш истото на сите, тоа не беше впечатокот. Дека ова го правиме заедно, според наши правила, и ова е нашата пасија, ние да го направиме ова, и останавме во тоа до крај, си го завршивме како таков тој проект. Без разлика, нели секако има работи кои што би ги направиле различно, ако го имавме сега, дефинитивно, проектот, дефинитивно. Или, може би за некои работи нема да бидеме толку амбициозни, ама супер е што ги поминавме тие 4 години работејки заедно, зашто мислам дека премногу научивме едни од други. Да, каде. Тоа е нешто што дури и сега останало и се забележува кај сите нас, дека сме го поминале тоа и дека да се најдаме пак во некоја таква ситуација, дека многу различно би се справиле со тоа. Па да, ја... како да кажам... Една и од главните причини ми беше дека откако првото нешто го снимивме, после една година која земавме пак да снимаме, ги видов претходните снимки и бев колега, како сум лош. како сум го правил, ама ми се свиѓа тој момент на еј, колку бев лош, сега сум уверен дека можам по-добро. Ме разбираш? Okay. Сега го гледам тој и ме мотивира дури. И има видео запис од мене кај што сум лош. И тоа мене ми мотивација за идниот Тодор да го види и да рече како, окей, ова го менјаме, оно ќе додаме, оно ќе одземеме. И така дали од акторска перспектива, нормално. Найс. Nice. И ти, ти продолжи после тоа да отиден да на, не знам ни како се вика сега, Европа Прима? Европа Прима, да. И таму кога почна? Јас сум сега трета година на факултетот ЕСРА ние се викаме. Окей. Okay. По старото име. Ама да, почнав од 2021-ва. Откако ме одбија на ФДУ и ми беше некако ново искуство. Сепак бевме помал круг на глумци сме на ЕСРА. Mm-hmm. Или на ФДУ се, не знам, класа од 8 души, 10 души, 12 души. Okay. И сега бевме у еден фазон на... Еј, сега сме тројца во оваа класа у прва година. Што беше... Некако така малце видов дека може да се работи со многу луѓе и се денеш на тројца, викам, како сега ќе правиме театар, нели, со тројца, како ќе правиме Windows, ама многу лесно си се адаптирав, си запознав многу добри дечки на ЕСРА, мотивирани и онака жедни за, гладни за работа и за успех, и ми е многу мило што можам, еве, константно правиме нешто, константно, дали е испит, дали е нешто екстерно од факултет. Мило ми е што отидов на факултетот и премногу сум задоволен за професорот мој,
и за дечките што ги запознав на факултетот. Стварно ми се и добри другари и предобри колеги. А дали имаш работи што од тој проект Генерација Бушеви што го работевме 4 години? Дали имаш работи што ги имаш научено таму во проектот што сега ти помагаат или лесно ги применуваш на ЕСРА? Па да, може би подобро би било да го поставам прашањето го генерално од сите работи што ги имаме право на заедно. Ко дали е тоа нешто што тебе ти помогнало? Да. Ми беше јасно дека колку и да е мала сцената, не треба да се подценува во смисла ќе речевме, ајде ќе се договориме на пример 6 саат локација овде и овде, доаѓаме и рецимо снимаме 2 саати. И јас тоа малце да кажам си го подценувам, си викам, ајде ќе дојдам да кажеме 6 саат, ќе дојдам тогаш и малце ќе трае, ќе биде вака онака, ќе биде полабаво. Не го стави фактот дека ко се снима, се снима. И тоа е долго. Тоа не е 5 минути работа, макар и да изгледа кога е за 5 минути снимено. Не е 5 минути никад снимано. Значи секад има проблеми со екстерни проблеми. Секад ќе излезе нешто, ќе помине автобус, ќе снема батерија во камерата, ќе тонецот ќе падне, не знам, глупости тропам се, ама секад има нешто и мислам дека сега да ме викнат на сет да работам, мислам дека ќе сум многу смирен, трпелив, така. Нема да треба да се убрзање да мислам дека ми е, сигурно имам денот и денот ми е за снимање и точка. И што правите на Европа Прима? Што ти е најзабавно таму, најверојатно? Нели нормално актерска игра пред се. И ми е многу многу ми е драго што работиме разновидни ствари. Значи ќе можеме да фатиме некоја тема од Чехов што може да стане меланхоличен на моменти, што има многу емотивни сцени, тажни, вакви, онакви, и после преминуваме во некоја комедија. И ми се свига дека има диверзитет на проекти константно, што не се во ротација. Дали, ти ми кажа еднаш, имавме еден разговор тука, бевме неколку луѓе собрани, и имаше... Ти ми раскажуваше за нешто што имаш, што како некој дело што го работите таму, што е тебе ти ги има отворено видиците. Дали можеш да се сетиш, пошто јас не можам да се сетам како се вика делото, ама бевме тука со Мила, на факс? Со Диме. Имавме, ти раскажуваше, беше као, о, имаше едно такво нешто, ја отвори видиците, јас бев као, леле, колко е тоа лудо, имаше нешто, беше со гробишта. Со гробишта, чекай. Да, иако може би е тешко да ги најдеш зборовите за да го опишеш што точно што е. Затоа што јас немаше да го најдам тој зборовите, само се за да опишам што точно е, за да се подсетам тебе. Ама сакав да го спомнам затоа што сеќавам дека имавме многу добар разговор тогаш околу целата таа тема и многу навлеговме во една голема дебата, а знам дека беше еден од најверојатно највозбудливите работи што вие ги правите во ЕСРА, што јас ги имам чуено. Ама ти кажа дека не те примиле на ФДУ. Да. Како беше твоето искуство со ФДУ? Шокан. Не знам. беше искрено интересно беше и можам да кажам за два пати пробав иначе и можам да кажам дека два пати стварно ми беа како шамор у фаца, не за сам себе некако си научив многу од тоа. Мислам дека учам многу од искуството и воопшто не ми е жал што пробав, ама и воопшто не ми е жал што не ме примија искрено. Ми беше у првиот пат кога ја така одев на драмска секција уште од мал и некако си мислев дека можам да влезам у ова наншалантно така како што бев и во гимназија. Еј, дечко, иде на драмска секција, ај ќе го взимаме на представички и да, ќе научам текст, ќе ова, ќе она. И мислам дека толку е работата и после дојде прашањето што ќе правиш после средно. И јас бев као, па цел живот ово го правам, најверојатно таму ќе идам.
И јас отидов на ФДУ со таа помисла дека јас сега ќе научам текст и тоа ќе биде и така ќе навлезам во глумата. Искрено не знаев толку многу и не бев доволно навлезен во светот на глумата, театарот и така дале. И први пат кога ме одбија, дефинитивно ми дое како шок дека видов деца кои што ја не знам деца фанатици на моја возраст што многу се што сакаат да се бават со конкретно со оваа уметност и со што го третираат ова како живот, како начин на ова и ми беше многу фасцинантно, многу ми беше фасцинантно тоа и дефинитивно се осеќав инфериорно во споредба со некои од дечките таму што ова го правеле одамна, имале ментори спремање по неколку месеци, јас не се ни спремав, јас само отидов така не се спремав во смисла не знаев дека треба спремање толку, знаеш, не бев свесен за тој дел. И откако ми стана тоа јасно дека окей, значи ова не иде вака, јас ако сакам ова да ми успее моето, морам стварно да се фатам и да читам и да работам на себе и како човек и како глумец и да откривам што можна повише. Значи глумец мора да биде радознал за се, мора да знае буквално се, мора да знае кој театар како се направил, од кај дошол, не мора да знае, ама чисто информативно му е многу битно за живот да знае многу повеќе и да има широк спектар на изворни информации. Па секој човек, мислам, некако што се бави со уметност, треба да... Да, мора. Мене само ме интересира што е... Ти што викаш не си се спремил првиот пат, што е тоа што треба да го спремиш? Епа влегов два пати во втор круг и си реков, добро, значи мора нешто точно да правам, не за джабе сум идел некако на не знам колку години на драмска секција, сигурно нешто точно направив за да влезам во тој круг, ама не знаев конкретно што точно сум направил или што неточно, небитно. И во втор круг сватив дека мора како да кажам, сватив дека лайфстайл тоа што тоа што се случува конкретно на словно проложи, да. Хуго си жива. Сватив дека лайфстайл така. Се што се дешава и позади сцена од глумците. И сватив дека мора многу sacrifices да направиш, мора многу мора многу да жртвуваш за и да ти успее како кариера и да и да успееш ти како човек. Да, тоа е најтешкиот дел од целата работа. Пошто никогаш тие работи што треба да ги жртвуваш се многу лични или се дел од тебе. Да, и треба да си скршиш како парчинг од карактерот твој за да се промениш, за да бидеш тој што треба да бидеш, за да можеш да се бавиш со тоа. И приватен живот, и социјален живот, и љубовен живот, понекад сите ствари треба да ги ставиш на пауза за да можеш да се фокусираш чисто на работата. Да. Да, и што е ти кажа дека и втор пат си отишла. Дали вториот пат се подготви што направи? Да, дефинитивно. Иначе после првиот пат јас одлучив да запишам сакав да запишам книжевност. И дојдов дома и им кажав на моите, да, и им кажав на моите, еј, ќе запишам една година книжевност и следна година пак ќе пробам нова, чисто за да земам една година да читам, да учам, сосеќав малце неписмен. Сварно, сосеќав неписмен во споредба со дечките други што носеа со себе на првиот уписан. И дојдов дома, им кажав на моите, и ја кидам книжевност. И они беа како, не, нема да идеш на книжевност. Ја не, ќе се запишеш на глума, кој што сакаш, ама ќе се запишеш на естра. И така и ме убедија, и се запишав на естра. И една година идав на естра, и се беше супер, all daisies. И се секијам конкретно таа година имав некој
едно незадоволство со факултетот, како се вика тоа, не бев задоволен со начинот на како што работеше во моментот, но сето тоа се поправи во втора година. Но јас уште не знаев нели нормално и пред да почна втора година, јас отидов на вториот описан рок, која зимаше друга професорка класа и таму пак научив, пак некако се учев од грешките. Првиот пат некако, како да кажам, првиот пат кога пробував со текстот, малце бев несигурен дека имав малце повише текст и така тој дел ми беше малце климав. Okay. А во вториот дел, во вториот пат кога пробав на ФДУ, реков, окей, сега текстот ќе го знам безпрекорно и не излегов од соба, нели, три дена имаш да го спремиш во втор круг. И три дена не излегов од дома и го научив текстот безпрекорно. Ама не му дадов елемент на моја. И не го интерпретирав текстот како што беше насоката во драмата. Конкретно беше од Горан Стефановски Дупло дно. И професорката чисто ме праша, аха, а зошто на овој начин го идеш ликов? И ја не знам да ја одговорам, знаеш? Најоедноставно прашање што ме праша и само ми... Чекай, па да, не е само кажување текст на сцена, туку треба да имаш... Да. Да. И така од втора година, кога се вратив на ЕСРА, продолжив и искрено... Тука почнуваме. Ова е моментот. И мислам дека тие моменти многу ми помогна и ми е намести, умот ми го намести кашо треба. Сите овие, како да кажам, порази, овие моменти ме наместија на патот на кој што сум сега, моментално. И ми е многу драго, искрено. Окей. Okay. И што ти беше првото нешто на патот, која представа играше после тоа? Која ти беше, пошто знам дека играш константно во представи, човеков е секаде. Да, билбо. Која ти беше првата представа? Првата представа ми беше... професионална прва представа ми беше Инферно или Пеколот од Данте Алигери. Okay. Игравме во Велешки театар и ја спремивме... Сработи повеќе за физички театар и движење на сцена, нели, сценско движење и така натака. И ја мислам дека многу, многу убаво се уклопивме со дечките од ЕСРА, екипата моја. Многу убаво се уклопивме во целото нешто и многу брзо ја составивме таа представа, за која што сега пред помалце од месец си играше по 12 пат. Многу представа што ми е многу драга и многу ми е до срце дека ова е нештото што стварно ја запали страста во мене за глумата конкретно. Како Инферно. Да, како Инферно. А како ја добилуваат? Па не се работи за улога, туку нашиот професор, кој што е исто така режисер, се одлучи да работи проект во Велешки театар. И тој навик на нас, дека не знае дека прва година испити ова она и он сметаше и мислам дека не се сожали дека навикна. Он сметаше дека физичкиот аспект и позадината, нели, мачнениците, ние ги глумиме мачнениците од Пеколот. И он сметаше дека ние сме добри за таа работа. Добра работа правиме. Еве добротворната изведба, стварно се даваме, не е колку да колку малце да се шетнеме позади сцена и нешто, стварно и емоционално и физички се даваме во таа представа, стварно. Многу ни значи на сите. Прекрасно, стварно, мислам каков професор имате, обичен кој што ве викнал да бидете дел од таа представа. Мислам е супер за вашето искуство, башка и нели играте во представа. Секакво искуство во театар е добро искуство, макар и да држиш и суфлер да си и позади сцена само да седиш, ко нашиот професор се режираше и на други места и он понекогаш така ќе навикне чисто позади сценски да правиме некои ствари, кои што нели нормално не сме битни моментално да бидеме на сцена, ама некои позади сценски ствари да правиме и од се учиме, од се само треба си сунгер, треба константно да кажуваш гими на информации,
Да, па тоа се случуваше и јас кога бев на Академија во Скала, така да многу слично искуството од Сунгер аспект. Да, да, да. Ама, прекрасен професор, кој е? Пофали го. Мојот професор е Дејан Пројковски и е... Само Дејан! Дејан only! Да, да, да. Искрено, се шо знам и се што применувам во глумата е од него и насоките тоа што ни ги дава. Например, конкретно сега имавме еден проблем во Шекспир. Не знам дали точно ми иде Хамлет монологот. И сварно треба професор нели да види, да ти каже, да те насочи барем. Mm-hmm. И дојдовме јас и мојот колега, и дојдовме на часот и сварно викам, ајде само ќе му го покажам како што сум го спримил, како што го знам, ќе кажам се. И го кажав така. Мхм, вика така, гледа и размисли го. И ни рече, види вака, цап, цап, цап. И ни кажа, буквално на двајцата ни кажа само еден збор. Ни кажа, пробај вака. И ние, аха. И тука ти се отворија 600 други начини на интерпретација. Од еден збор што кажа, една реченица. Ме спекеш? И тој мислам дека искуството го прави на човекот. Тој цел живот е... работи на театарски представи, има завршено, нели, има и факултет за тоа, се разбира. И тоа ми е многу фасцинантно. Со еден збор дојде и ни објасни нам така, на двајца збунети дечки во Шекспир, ни каже еден збор, една реченица, ни каже и автоматски некој не го отклучи монологот. Барем, не отклучи се, ама дефинитивно на многу по-добра насока почна да ни оди начинот на кој што го интерпретиравме, да. Затоа е многу битно добар професор да имаш на било какви студии човек што може да те инспирира у секунда со еден збор. Знаеш, да, паметен да. Човек не е тој што може да кажува софистицирани зборови и работи, туку паметен човек на најпрост начин ќе ти кажува стварите и за точно ти за да сватиш. Да. Ти знае како ти работи твоето. Да, може би е многу кул кога професор или било кој може да те прочитаат тебе и да ги искористат твоите зборови за да ти кажат нешто. Да. Прекрасно. И после тоа, јас течки, немав отиден у театар многу долго време, најверојатно зашто јас сакам да се бавам со филм и имав тотално забаравено на еден цел момент дека луѓе идат и во театар. И тоа е забава. Ти си некога, кажувам нешто. Луѓе идат во театар и јас после многу долго време што немав отидено во театар, одлучив дека е редно време да отидам на некаква представа. И тоа беше Буре и Продор. Да. И на која што режисерка е Теа Беговска. И моите импресии од таа представа беше прво дека е многу добра. Ама неверојатно, не знам, беше една комбинација од немав отидено на представа долго време и сега гледав представа која што е добра и тоа ја направи уште три пати подобра. И дополнително еден елемент што го имав забележено дека, мислам, не е интерактивна, но имам многу моменти каде што се крши четвртиот зид и ликовите ти се обраќаат и тоа беше многу... Хугас, бесно. И ликовите ти се обраќаат. И тоа... Реклами. Пушти ги те реклами. Нека теч. А што направи? Мора да направиш нешто за ова да се случи. Мора да нешто да направиш за тоа да му се деси у глава. Те прави да се усекаш како да си дел од представата. Па и во моментите кога, не знам дали ова е спойлер, ама се нуваат во публиката со тебе. Вау, истината лудило. Е празна. И како тоа звучи е толку лудо, се ама нуват. Толку е... Во публика. Предобро за гледање. Тодор глуми во таа представа и нимавме на шала, ја викавме Буре и Тодор. Да, тоа се вика пред Тодор. Али Тодор... Кажи ни, што ќе ни кажеш за Бурата и за Продорот? За Бурата и за Продорот. Искрено, многу ми е мило искрено што Теа Беговска од сите луѓе
пристапи кон мене и кон мојот колега Илин да не вклучи во ваква представа надвор од факултет. Ми беше многу убаво искуство и беше многу интересно, дека теа не нема видено во ништо да глумиме, освен, тоест, во ништо. Сега, ке кажав, во ништо, освен во Инферно и во Чехов испитот. Ама тоа е доволно, мислам, за толку да не познае, како да кажам. Чисто да не види, не да не познае, туку да примете со кој си има работа, за дали би сакала во еден проект да не земе или не. И оно гледаше Инферно и ни кажа дека убави импресии сме оставили, исто така Чехов испитач што го дававме лани. Mm-hmm. Каде што глумевме повеќе, пар ликови глумевме на Чехов драмите. И оно не викна чисто да се видиме, да позбориме, ние кажа темата и ние бевме, одма се согласивме да работиме. Се работеше за бурата што, конкретно актерски многу, проблемите што актерот ги со кои се соочува за време на еден процес на представа, да, на една представа, и бурата со која што се соочува и продорот, или како ќе продре низ проблемот, како ќе излезе од таа бура емоции или, знаеш, мисли што му се. И одма се фативме за работа, отидовме во ТВ студио и вежбавме, правевме етида, што можеме да ја покажеме, да видиме дали воопшто ќе се свиѓа. И потоа кој покажавме, она само чисто не... пак така, режисерскиот тач, она... беше, окей, овој елемент, што ти значи? Прво не праша што не лично нас што ни значи, ама чисто... Како го гледаш? Да. Што конкретно правиш? Вика, така, јас многу шетав, првата е ти да, јас не ликува, скокам таму кога правам. Прво шетав лево-десно. И оно ми рече прво, окей, добро, интересно е, супер е. Само знаеш да ги извадиме тие воопштените делови, кај што ти шеташ лево-десно. Тоа е некако разводенато, многу е... климово, па тој малце ги среди. Значи, сите елементи што ги имаше и што ги виде ти, беа дел од нашите етиди, само она некако ни ги среди и ги спои во една целина многу интересна и се природно така некако. Тоа е, мислам, магијата, нели, на режисер. Да. Да види, да залепи и да, нели, да се... Да го преве, да беше убаво, да биде убаво за гледање, естетски. И тоа, мислам, дека теа многу убаво го направи. Од 6 луѓе, различни етиди, различни ствари што покажувме, она ги спои. Знам, звучи смешно дека само тоа е монтажа, цак, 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 ама не, многу така легна се, не знам како да кажам. И она додаваше елементи и да, искрено многу убаво искуство беше тоа. Се одржа за време на Скупи фестивал, лани во октомври. Мислам дека беше 31-ви, ако не се лажам, или 30-ти, така нешто. И да, многу, многу бово искуство и запознав многу бави дечки од тој проект и вчера дававме Бури Продор и сум благодарен многу што ги запознав и што имам таква работа со нив. Имаше многу моменти додека ја гледав, каде што многу лично ме допре. Да. Добре. Кажи ми, мене ми интересира што тебе лично те допре. Не, јас сакам да дознам тебе што лично те допре, дека па не би можел да кажам директно зашто ќе откривам било би од представата. Па, добро. Како сакаш? Ама, мене тоа баш ме интересира. Вчера буквално го имав овој муабет со неколку пар глумци што седовме на маса. И зборевме за тоа како после представа, нели, ти викаат, еј, многу добро. И тоа е крајниот коментар. Или многу лошо, знаеш, секако сите сме... Зависи. Сите си имаме своје мислење. Ама мене од секако ме интересирало што кај луѓето, што им значи тоа што го видели. Ако не им значи, нормално може да кажат не им значи, не да измислуваат глупости. Нека се кажат искрено, знаеш, и овој дел ми се свигаше, дека вака, а тоа ме подсети на... И вчера еден момент, еден мој колега од Инферно ми кажа момент кај што стварно мојот дел или на мојот колега стварно
ги допрело, онака го подсетило на детство, некој момент многу клучен во неговото. Знаеш, таков момент што што ќе си речеш ко вау, убаво, сум направил некој човек што ме гледал да почувствува нешто, знаеш? Па јас имав таква некоја емоција. Тоа ми пријако и сакам многу да чувам зашо се работи. Ке ти кажам после подкастот. Ама најверојатно, оно што мислам дека ќе да го кажам е самиот концепт е многу привлечлив. Дека сите сте вие на сцена и има еден телефон и сите чекате да некој да се да зазвони. Мислам дека сите што не сте биле во театар долго време, и сакате пак да почнете да идете во театар, ова е представата со која треба да почнете. И кога играте пак, дали имате некои датуми? Имаме се уште датум за следна изведба. Вчера беше 9-ти. На 9-ти беше последната изведба, 9-ти март. 9-ти март. Последната изведба беше. Значи толку беше. Не беше последната изведба. Сезон. Последната изведба за која што знаем. Ваќе ќе се игра пак во април или во мај. Не знам. Ке имаме па. Можете да го следите Тодор, сигурно он ќе објави кога тоа ќе се случува, ако се случува. Ќе се случува дефинитивно. Е смислом. Па, мене многу ми е драго што дојде да се дружиме Тодор. Продолжи да бидеш прекрасниот Тодор кој што си и продолжи да забавиш тоа што забавиш, а и јас исто, и јас кога ќе идам на ФДУ да пробам годинава, ќе видиме што ќе се случи, ќе имаме нови приказни за најверојатно за година или две од сега. тоа е аут. Ќе ти речев, ајде. Ќе ти речев на Исра да пробам. Не се забава. Join the dark side. Ќе видиме. Не, живеј, пробај си. На ФДУ ми е многу драго што и ти имаш таков интерес во овие води, како да кажам. И дефинитивно би сакал уште проекти и уште повеќе ствари да се снимаат во Македонија, посебно од млади умови, како тебе и екипа. Мючо. Mutual. Тајта. Фала многу. Фала ти многу, Тодор. No problemo.